Дел од серверите на системот на Фондот за здравствено осигурување не функционираат. Најголемата здравствена организација во земјава се соочува со проблеми во работењето, а надлежните не знаат кога системот ќе профункционира. Хакерските напади на дел од системот, односно серверот на Фондот за здравствено осигурување, систем кој што служи за граѓаните да можат да го проверат своето здравствено осигурување, изборот на матичен лекар, додека самите вработени, односно лекарите во здравството, преку него можат да ги проверуваат информациите за своите пациенти и користат други услуги. Граѓаните сметаат дека институциите мора да ги решат системските проблеми во серверот на фондот, кои додадоа дека треба да има поголема одговорност кај назначените луѓе кои го водат системот и системот врати во функционална состојба. Има некои недостатоци што ти закажуваат за месец дена. Тоа е многу лошо. Ние старите луѓе за месец дена може да почне. Не е добро тоа. Да не ти се најде Министерството на здравство да ги решава овие проблеми. Тешкото што има мака. Не е еден проблем со кој се соочуваме, има многу проблеми. И само одеме од врата на врата, ама никој не работи за граѓаните и државата. Додека граѓаните мака мачат со остварување на своите права од фондот, признаваат дека системот е колабиран, но велат дека пациентите можат и понатаму непречено да се лекуваат на сите клиники, како и преку матичните лекари, кои можат да вршат прегледи, да издаваат упати и рецепти, кои се подигнуваат во аптеките без застој. Тимовите работат 24/7 на справување со предизвиците и нивно отстранување во најбрз можен рок. Приоритет се дава на најбрзо можно враќање во функција на системот за исплата на боледувањата, породилното и рефундациите. И матичните лекари се соочуваат со потешкоти во работниот процес, поточно оние активности кои треба да се извршат преку серверот на ФЗО. Не функционира, не можеме да пријавиме пациенти, да одјавиме, значи сите оние активности кои што се обавуваат преку фондот, во овој случај се оне возможени. Со овој сајберски напад не се знае колку и какви документи се исчезнати и дали во нив има лични податоци од осигурениците, тоест цело население, вработени, невработени, нивните деца, останува се уште неразјаснето.